По повод 120 годишнината од формирањето на Македонското научно-литературно другарство во 1902 година во Санкт Петерсбург, издавачката куќа Уникитских ворот од Москва ја објави драмата на македонскиот автор со меѓународно реноме Јордан Плевнеш, наречена „Последниот ден на Мисирков“. Книгата е со предговор на претседателот на Македонската академија на науките и уметностите Љупчо Коцарев, каде денес се одржа посебна научна конференција со цел одбележување на 120 години современа македонска научна мисла. Јас пред неколку дена дознав дека МАНУ ќе има ваков собир, ваква иницијатива. И пред 15-тина дена издавачката куќа Уникитских ворот од Москва кажа дека ќе ја објави книгата токму на 28 октомври. Значи, ништо не беше случајно во чинот на совпаѓањето на датумите, а се всушност беше апсолутно случајно. Воедно во книгата е објавен и опсежен поговор на академик Георги Старделов под наслов „Дефиниција за Македонија“, во кого е направена филозофско-поетска трансверзала за значењето на Мисирков во балкански, европски и светски контекст. Преводот на руски јазик е на Олга Панкина, која во последните три децении има објавено бројни преводи на македонската литература. Таа ќе ја презентира книгата во Русија во рамки на театарскиот фестивал во Долгопрудни, а посебна промоција ќе биде одржана на 4 ноември 2022 година во Друштвото на писателите на Македонија.